Проблемот со околу 1000 лица вработени според рамковниот договор кои седат дома, а не одат на работа, треба да се реши набругу, изјави министерот во заминување Дамјан Манчески. Според него, со ДУИ било договорено сите овие лица да бидат задолжени со работни обврски, а доколку некој одбие, работниот однос да му биде прекинат.